децата, реагираат од невладината Меѓаши. Децата беа сведоци на користење на полициски палки и лисици, а се повозија и со полициски џип. Со презентирање на опремата и вештините кои ги користат специјалните полициски единици, кај деца од 5-годишна возраст може да предизвика чувство на страв од полицијата наместо сигурност, велат од првата детска амбасада Меѓаши. Децата од градинката 8 март денеска имаа невообичаена можност да ја посетат базата на единицата за брзо распоредување, каде им беше покажано како се користат полициските палки и лисици, а беа возени и во полициски џип. Значи, на еден ваков начин може да научат и одреден модел на агресивно однесување, кој што не е соодветен и не е приближен за нивната возраст на која што се наоѓаат децата. Треба да се внимава со деца кои што се на ваква возраст, на каков начин им се презентираат работите. Стручната служба која што е во градинките, во министерствата, треба да направи план и програма за тоа што треба и како треба да им се презентира и кои професии да им се прикажуваат на децата со оглед на нивната возраст и со оглед на степенот на развој кој што ги имаат децата. Затоа што може да имаме само контраефект. Министерката Јанкуловска пак, која денеска беше заедно со децата од градинката, вели дека токму на овој начин може да се приближи работата на полицијата до граѓаните. Ова беше една добра можност дечињата да се запознаат со полицајците, да се запознаат со нивната работа, но и воедно да научат многу за нивната работа и да се надмине онаа психолошка бариера која постоела во минатото помеѓу најмладата популација и полицијата и наместо со страв да гледаат кон полицијата со доверба. Од детската амбасада Меѓаши најавија дека за денешната несоодветна посета на децата во базата на единицата за брзо распоредување ќе го известат народниот правобранител и ќе достават протестно писмо до градинката и останатите надлежни институции. Битолските социјал Како Али Ахмети ќе им објасни.